Македонскиот репрезентативец кикбоксерот Мики Ивановски се враќа на големите надпреварувања. Од 3 до 12 ноември тој ќе биде учесник на светското првенство во кикбоксинг, кое ќе се одржи во Будимпешта, а на кое ќе се надпреварува во дисциплината К1 до 86 килограми. Јас ќе боксувам во категорија минус 86 килограми во К1, таа е тешка дисциплина во кикбоксот. Противниците не ги знам, бидејќи најпрво имаме вагање, па имаме ждребување и тогаш ќе ги знаеме официјално нашите противници. Ивановски, кој имаше повреда на професионалните настапи, им се враќа по пауза од 2 години. Мојот последен настап беше во 2015 година, од тогаш не имам влезено во рингот, бидејќи, како што знаеме, кикбоксот е малку погрув спорт, во него има и повреди, така што треба да се санираат тие повреди. И овој период ми беше за рехабилитација на моето тело, така што од сега официјално од 3 се навраќам пак и се надевам да ќе имам успеси во понатамошната кариера. Еве што е потребно за да добро се подготвиш и да настапиш на светско првенство? Како тренираше во изминатиот период? Па вака, во изминатиот период тренирав по 2 пати дневно. Сега ова последната недела ги намалам тренинзите, по еден тренинг имам. Тренирав напорно, така што мислам дека сум добро подготвен психофизички. Се надевам дека ќе се пласирам на едно од трите места. Познат сте како физиотерапевт кој што на спортистите од Делчево, фудбалерите, кикбоксерите и многу други им помагате. Еве, имавме прилика да видиме како го подготвувате Мики. Дали според она што имавте можност да го направите од вашето знаење, може да се каже дека Ивановски е подготвен за светското првенство? Па мислам дека е добро подготвен. Се спрема добро и телото му е добро подготвено за натпревар. Од неодамна во Делчево започна да функционира и нов кикбоксинг клуб со кој раководи токму репрезентативецот Мики Ивановски. Тренинзите се одржуваат редовно, понеделник, среда и петок од 19 часот. Не е оваа година со само 3 месеци од како почнахме да функционираме како клуб. Имавме настап на државно првенство, така што Ангел Чомицевски и Климент Николовски ги освоија третите места. Инаку, освен Ивановски, боите на Македонија на светското првенство во кикбоксинг во Будимпешта ќе ги бранат и Хадис Рамадани, Петре Велков, Бобан Илиевски, Јетмир Емрул, Енвер Реджеповски, Ненат Мануловски, Димитар Георгиев како и Милан Кубин. Тренери на репрезентацијата кои ќе патуваат на светското првенство се Дејан Митровски и Драган Атанасовски, како и судиите Андреј Георгиев и Арбен Јонузи.